Zëvendëskryetarja e LSD Mës Sanja Llukarevska beson se kjo shumic parlamentare ka forcë me të cilën do të gjejë zgjidhje për të bërë ndryshimet kushtetuese. Ajo në një intervistë për RL u shpreh optimiste se ndryshimet do të kalojnë. Jas smetam deka voa parlamentarno mnozinstvo, bideki sekoj pratenik го представува, ги представува граѓаните неговите гласачи, тие во него гледаат иднина, тие во него гледаат проекти, тие во него гледаат стандард за оваа држава. Така да сметам дека има многу прогресивни сили кои што сака да одат напред и затоа оптимисум, сум кажала неколку пати, дека треба и може да поменат уставните измени. Форси до та бен ndryshimet kushtetuese kur deputetët e VMRO do pomnes janë kundër. Јас очекувам дека секој оној кој што размислува EU перспективно, кој што размислува добро за државата, ќе гласа за тие уставни измени. Llukarevska nuk mendon se duhet të ketë zgjedhje të parakoshme, sipas saj, ata do të mbahen në vitin 2024 dhe deri atëherë shteti duhet të përballet dhe të gjejë zgjidhje për krizën energjetike. Енергетската криза, тешката зима, инфлацијата, секако дека се факти кои што не се само кај нас во државата, туку и секаде низ целиот свет. Така да знам дека има постојано и консултации со станоци за да се најдат соодветни решенија, за да може да се преброди овој тежок период. Тоа никако не смее да биде причина за парламентарни избори. Таман работа, ние треба да пребродиме кризата, па тек потоа во 2024 додиме на редовни парламентарни избори. Си дрејторешет ДАПИТ, Llukarevska на кате интервист фоли е да паритја на кцимит та ТВШС. Си пасај, кјо дуе тандот ме ќелим премирсимине стандарти та јетисас на фамилија.